Нашиот сограѓанин Тоше Илиев, кој седум години по ред го организира хуманитарниот концерт по патеките на Тоше, денеска ги префрли собраните финансиски средства на трансакциската сметка на Славица Димитрова, на која се потребни за лекување во странство. Тој задоволен од посетеноста и од хуманоста на нашите сограѓани се заблагодари за поддршката која му ја даваат и помошта во организирање на овој концерт. Оваа година би сакал да ја кажам сумата која ја собравме од продажбата на влезници за хуманитарниот концерт. Значи, тоа е во износ од 27 800 денари, кои истите ги уплатив вчера во банката, односно на сметката на Славица Димитрова. И еве, во оваа прилика и посакувам успех и посакувам берекет од собраните пари и, се разбира, добри резултати. Воедно тој уште еднаш апелираше до сите граѓани дека хуманитарната акција за помош на нашата сограѓанка продолжува и дека сите хумани граѓани кои сакаат да помогнат можат тоа да го сторат, а со тоа ќе спасат еден млад живот. Тоше Илиев ќе продолжи по патеките на Тоше Проевски и за догодина повторно ќе организира концерт со кој ќе помогне на оној на кој му е најпотребно.